Во просториите на Друштвото на писателите на Македонија се промовираше 90-тиот број на списанието за уметност СУМ. Редакцијата одбележа и 30 години од првиот број на СУМ кој беше посветен на творештвото на Ацо Шопов, а кој излезе во 1993 година. Главен и одговорен уредник на списанието е писателот Трајче Кацаров, а јубилејниот број го редуваат писателите Мишел Павловски и Александар Прокопиев. Уредникот Кацаров вели дека 30 години од списанието значат постојано да бидеш буден пред домашната и светската книжевна, театарска, ликовна и музичка стварност. Уште преследува едно така угледно литературно списание, уредувано и водено од една угледна редакција и истакнати писатели. Потоа Коле Чашоле, списанието СУМ за мене кога се појави беше изненадување. Со следниве броеви тоа изненадување се оправда себе си, уште повеќе што стана моја лептира. Па Михаил Ренджов списанието го следам од првиот број, можам да речам дека ова списание, още од првите броеви ја привлече македонската јавност. Александр Прокопиев сам ки си каже, Христо Петерски, две банки со СУМ, Бранко Цветковски, се што се случило сега се случувало и предходно, а ке се случи во иднина, ке биде списанието СУМ. По овој повод на денешниот настан се доделија и признанија за особен придонес во континуираното присуство на списанието во книжевниот живот. Ваквите признанија им беа доделени на Гюнер Исмаил, Раде Сиљан, Министерството за култура, Библиотеката Гоце Делчев во Штип, Печатницата 2 август, Мишел Павловски, Гоце Ристовски, Горан Трајков и Христо Петрески. По промоцијата на списанието, во просториите на Друштвото на писателите на Македонија, се одржа и трибина посветена на македонската критика, а учествуваа Гюнер Исмаил, Мишел Павловски, Тодор Кузманов, Гоце Ристовски, Јоана Шишкова, Трајче Кацаров и други театарски критичари и театролози. Излегувањето на списанието уште од првиот број е поддржано од Министерството за култура, а го издава Центарот за културна иницијатива Штип.